Манастирски комплекс Чебрен. Населбата или градот Чебрен егзистирал и во периодот пред римската окупација, односно за време на владеењето на Македонската империја, што ни го докажуваат наодите на монети исковани од кралевите на античка Македонија. Според пишаните извори, градот на локалитетот Чебрен, кај селото Зовиќ, во средниот век се викал Чемрен. Во минатото, локалниот планински пат, што поаѓал од полето на запад и ја сечел јужно-мариовската висорамнина, го допирал Чебрен и се качувал до пазувите на Кајмакчалан, кожув на исток, кон старите рудници на железо. Денес тоа е патот Суводол, Рапеш, Манастир, Полчиште. Манастирскиот комплекс е основан во периодот пред паѓањето под турска власт, односно во првата половина на 14-тиот век. Со текот на времето, градот Чебрен полека почнал да исчезнува, така што останал само манастирот. Манастирот во почетокот на 18-тиот век имал училиште за свештеници кои вршеле служба по црквите низ областа Мариово и бил мошне активен сѐ до првите децении на 20-тиот век. Во своето повеќевековно постоење, бил повеќепати обновуван заради честите опожарувања, грабежи и разрушувања. Постои податок дека за време на Првата светска војна биле срушени и доста оштетени дел од објектите на манастирот. Манастирскиот комплекс бил заштитен со ограден ѕид од камен, кој и денес постои, но е делумно срушен.